Синоќа на Попова шапка беше поставен камен темелник на новата џамија, за која Општинскиот инспекторат има констатирано дека е дивоградба и донесено решение за запирање на работите. На свеченоста присуствуваа високи претставници на ИВЗ и Тетовското муфтиство. Претседателот на Исламската верска заедница Сулејман ефенди Реџепи рече дека ова било историски резултат и остварување на сонот на многу верници. Në këtë ambient, Ставаме камен темелник на овој свет храм, џамија, на ова историско и туристичко место, на ова прекрасно место каде големиот Бог ја создал оваа убавина. Ова е исклучителен историски резултат. Јас не сум прочитал дека порано тука имало џамија, но еве сега и тоа ќе се реализира. Luftë praktike. Инаку, спроведувањето на оваа иницијатива се реализира со поддршка на приватни донатори, верници и локални бизнисмени, а инвеститор на објектот е ИВЗ. Но досега не сакаа да коментираат како ќе тече понатамошната постапка со оглед на тоа што се работи за дивоградба. Тетовскиот муфтија, иако денеска беше овде во просториите на ИВЗ во Тетово, сепак не сакаше да зборува со новинарите, да објасни зошто продолжува изградбата на џамијата на Попова шапка, иако е утврдено дека се работи за дивоградба. Објаснување за целата ситуација засега нема ниту од другите надлежни институции. Инаку, џамијата се гради над патот кој води кон викендичките, а според најавите, објектот треба да биде на три ката.